Триумфот по дефиниција означува голема победа или значајно достигнување. Тие годината што изминува и победуваа и достигнуваа и пишуваа историја, а во петокот сето тоа грандиозно го заокружија. Во друштво на играчите, управата, тимот, соработниците и пријателите, ракометниот шампион Металург во триумфалната порта символично вечерва ќе го прославува триумфот. Гламурозно и отмено се собраа, кажаа на здравје и се сетија на најсветлите мигови од изминатите 12 месеци. Пласма во топ 16 во Лига шампиони. И на Европското првенство во Србија. Најголемиот успех во клубската историја на Металург, осмина финале Лига шампиони. Па, ретко губевме, да. На победите се радуваа сите, но најмногу оние кои години наназад вложуваа во брендот. Многу, многу се гордееме на момците и на тоа што можеме да кажеме дека сме го постигнале во име на нашата држава и секако клубот. Постигнавме тоа да денеска Металург е на професионален план, на играчки, на морален, на социјален план, пример кој што треба да се почитува, да се следи, да се сака. А сѐ ќе беше толку потешко да не беше тој, големиот стратег, тренер, учител. Човекот кој 4 години откако застана на кормилото на Металург, задоволно ќе каже: Горд сам да сум тренер Металурга. И има зошто да биде горд. Металург е шампион, со факти, резултати, армија фанови и официјална химна, која во петокот доби нов аранжман. Кога имате екипа со вакви резултати, тим за кој секој втор од прва ќе каже: Металург ги магепсува гледачите. Еднаш се оди на Металург и подоцна секој сака повторно пак да биде таму. Клуб кој претставува гордост на секој еден Македонец и репер за успех дури и на врвните познавачи на ракометот. Тогаш може да кажете дека сте ја постигнале целта и сте имале среќна 2012 во секој поглед. До следната. Среќна Нова година. И божикни празници на сите гледалци на Бекстејџ. Многу успех, здравје, среќа. Бидете здрави и весели. Бидете со нас и во наредната 2013. Молим вас, гледајте Бекстејџ и навијајте за Металург. Чин!